основата на секое едно однесување на детето лежи токму во родителството, во начините на воспитување од страна на родителите и во родителските воспитни стилови. Родителите се оние кои што уште во многу порана возраст можат да превенираат појава на било какво насилство. Зошто? Затоа што многу често се случува, за жал, насилниците да бидат некои кои што и самите биле сведоци или доживувале насилство, од кој и да е облик. Од таа причина, родителите секогаш во домовите треба да разговараат со своите деца. Знаете, брзото темпо на живот и сето она што ни го наметнува ова современо живеење, некако направи да родителите многу помалку квалитетно време посветуваат на своите деца и јас разбирам, секој сака на своето дете да му обезбеди повеќе во секоја смисла на зборот, но да не го заборавиме емотивниот и психолошкиот момент, затоа што квалитетното време поминато со децата, во разговор, во поучување, во одредени работи кои што треба децата да знаат како да ги применат во пракса, кога ќе ја затворат вратата на домот, мислам дека е најдоброто нешто кое што би превенирало одредено насилство. Доколку имаме семејство во кое се случи меѓуврсничко насилство, никако да не се чува за затворени врати.